Protivpožarna teritorijalna единица Кочани доби противпожарно теренско возило, донација во рамките на проектот за јакнување на општинските совети кој се спроведува од страна на програмата за развој на Обединетите нации UNDP со финансиска подршка на Швајцарската агенција за развој и соработка. Вредноста на донацијата изнесува 1,7 милиони денари. Општината има обврска да го опреми со дополнителна противпожарна опрема во делот на резервоари и пумпа која ќе се користи за соодветни интервенции.